подобро од ова нема да видиме ништо од нив. Ќе видиме нови лаги, денеска ќе прекине лагата, утре смислуваат нова. Во раководството се истиот оној тип на конформисти кои што имаа можност да ја управуваат оваа држава. И секогаш кога граѓаните ќе го мерат тоа на власт, опозиција, треба да знаат една работа. Добро, во ред. Еве да речеме дека утре ВМРО-ДПМНЕ би имало избори и би ги изгубил. Тоа значи дека наместо Тимчо Муцунски министер за надворешни работи ќе биде Андреј Жерновски. Ау. Тоа значи дека наместо Христијан Мицкоски премиер ќе биде Венко Филипче. Тоа значи дека наместо Фатмир Лимани и Ѓоко Велковски министер за труд ќе се врати Јованка Тренчевска, која што ги бркаше пензионерите и ги навредуваше и велеше дека ќе пропадне пензискиот фонд ако ги покачиме пензиите. Тоа значи дека министер за внатрешни работи пак би се вратил Оливер Спасовски, кој што сега ни дели ум во собранието. Само погледнете ги и ќе видите која е нивната понуда. Таа е понудата. Баш. Тоа е субститутот. За разлика, додека ние претендиравме да ја земеме власта, ние претендиравме со ликовите кои што денеска се министри и ја водат владата. И разликата може да се примети.